Проектот Иновации, развој и вработување во земјоделскиот сектор ќе се реализира со финансиска поддршка од Интерег ИПА програмата за прекогранична соработка Грција – Република Северна Македонија 2014-2020. Фондацијата за локален развој и развој на информатички технологии е водички партнер во проектот, додека партнери во проектот се и Американското земјоделско училиште од Грција и Мрежата за рурален развој на Македонија. Проектот треба да придонесе за решавање на дел од многуте прашања во земјоделскиот сектор во општина Гевгелија и регионот преку промовирање претприемништво за млади образовани кадри со цел создавање нови одржливи агробизнеси. Главна цел на проектот е идентификување и поддршка на нови деловни активности во земјоделско-прехрамбениот сектор, кои имаат иновативен потенцијал, а кои можат да станат мултипликатори на компаративните предности на регионот. Проектот исто така треба да понуди решенија на идентификуваните предизвици преку промовирање претприемништво за млади високообразовани кадри со цел тие да создадат нови одржливи агробизнеси. Во имплементација на проектот ќе биде вклучено производство на свежо овошје, зеленчук, вино и органско производство, но исто така и преработка на храна и агротуризмот. Специфични цели на проектот се истражување на можностите за кариерен напредок што земјоделско-прехрамбениот сектор им ги нуди на новите млади претприемачи и идентификување на иновативните деловни идеи кај младите во земјоделско-прехрамбениот сектор. Поддршка на млади претприемачи за надминување на бариерите за започнување деловни активности, како и обука на висококвалификувани кадри во специфичните области и деловна обука на критичната маса на висококвалификуваните професионалци во секторот. Реализацијата на проектот е предвидена да трае 18 месеци, а започнува веднаш по потпишување на договорот.